Извинение до сите што сте патриоти, што сме, јас сум голем патриот, можда најголем. Ама ние како нација сме пич. Грците си грешеле, на чужди гроб си плачеле. Знаеш зашо грешеле Грците? Зашо биле грешени. Тие измислија демократија, тие измислија курци, палци, и тие цело време идат на та карта, демек, ќе правиме ние островчинава, ова, она, ама ние ќе ја црпиме ова и цела историја, место на Македонци ќе му се пиши наши. Изгора на тоа, Македонија, име во Македонија ќе го земе само за нас и овие хоштаплери одозгора што се. Не се тие што викат дека се, туку тие дека се некој четврти таму, дека се некој трети, четврти, 15-ти. Мислам дека тие биле правите Македонци. Македонецот не е како Гркот. Да се разбере, Македонецот е различна приказка. Македонецот поинаку се облекува, Македонецот поинаку танцува, Македонецот поинаку ги љуби жените, Македонецот прави различни 300 работи од тоа. Гркот, од друга страна, ќе го продаде своето, ама со некаква кауза. Македонецот го продава своето за да преживее само денес. Таквиот начин на размислување, таквиот начин на делување дава до цврст доказ дека нити ние, пак ќе речам извинение до сите што сте патриоти, што сме, јас сум голем патриот, можда најголем, ама ние како нација сме пички. Ние сме едно големо пичиште од нација што, а ќе видиме малце тешко, одма го вртиме газот, поубо да не ебет, него да не тепет, си викам. И се дури е така, се дури нашето размислување не го ослободиме еднаш за секогаш, што нема шанси да се случи, во секој момент ќе наоѓаме ние нови непријатели, тоест непријателите ќе не најдат сам, мислам, сами тие. Кога ќе видиш ти цреша со најубави цреши и газата таму оптегнат на 5000 километри од црешата, па ќе речиш, ќе скинаме на цреша, дури дојде тоа и она му исто и пушка, немој да отфрли со пушка. Разбираш? Ќе си ги земам, ево ти, како што е земен јазикот, како што е земена територијата, како што е земена целата историја, па како што е земена и мислам дека најголемата иронија што ни се случува нас на Македонците е тоа што ни е одземена црквата. Значи, ние му ја даваме црква, брат, на сите, цела Европа, од нас, цел свет. Мислам, без католицизмо, ова е вистинско православие од Павле, дојде 28 пати спомната Македонија, ова. И сега ние со некој Вартоломеј, изгубенереј, ние сега се расправаме, бате, дали црквата е била, па пичке ли ви матер? Ами што прифаќаме ние дека сме 1000 години црква, а Павле апостол иде пред 2000 години, значи не пред, пример, 1500 години, не пред 1100, пред 2000 години иде тоа дека прв пат апостол Павле и ја шири христијанство на тема Македонија. Значи, кај се наоѓа тема Македонија? Ние, бе, овде, бе, стока, бе, гојда, бе, пички, бе, цицки, бе, курви, бе. Е, сега вие дали ние имаме заслужено да се викаме Македонија? Не. Дали имаме заслужено уопште да се викаме? Значи, ние треба да се викаме хоштаплераја или пичкараја. Мој, пичкараја. Пичкараја е супер збор. На надворешен план ние сме никој ништо. Овој патриотизам што се јавува во секој од нас, што го осеќам и јас, што го осеќаш и ти дома ти пред малите екрани, малите телефончиња. Овој патриотизам ние треба да го закопаме длабоко во нашите души. Може би треба за еднаш за секогаш вистински да се откажеме од се во ова и не да се пишиме северно, туку да се пишиме Вуко јебина пичкарија. За да немаме повеќе маки. Име во Македонија ни е нас голем терет. Знамето, името, територијата ни е голем терет. Па што сакате овие од нас, бе? Ајде сите да се иселиме, сакате. Океј, на крајов од видеово ќе се запрашаме која вистина, да речеме, е Македонија. Кој е, што е тоа Македонија? Кој е, кои се тие Македонци? Јас, не е според мене, демек, јас мислам дека ова е, нема врска тоа никаква. Туку сакам да дам еден друг аспект на приказкава, шо биле Македонци. Значи, Македонците биле војни, Македонците ретко се предавале, Македонците стигнале до таму, Македонците направиле ова. Разбираш, тоа ние не сме, значи ние сме пички, се забораваме. Готово. Единствена нација која е во близина и го говори слично на нашиот јазик, старо македонски или македонски, се нашите северни соседи, тоест Србија. Значи, Србиве, можда кај Србиве на колективна свест живее нешто што е наречено Македонија. Можда. Ама та можда е толку голема, што ние никој пат во нашите животи нити ќе дознаеме, нити пак имаме абер од нешто. Затоа, другарчина, барем да не се нервираме, бе, разбираш? Нек не, бе, барем да не се нервираме. Тоа е целата работа. Дали сме биле Македонците, дали сме биле Грците, Бугарите, шо и да сме биле. Албанците, Албанци, да се споиме со Албанци, шо? Тие се Америка главни, ние Македонија сме втори. Тие Америка главни. Рита Ора, таја другата, братчеда и Дуа Липа, те се главни во Америка. Да се споиме со нив, да речеме готово. Першки поне, дртито, дрито, петрито. Петрито, мрдоти, се торо, тудуду.